Кој од трите проекти во ИПАР кои финансиски ги поддржува Швајцарската агенција за обнова и развој ќе победи во трката за реализација оваа година, ќе се знае наскоро. Одлуката дали ќе се доградува и реконструира домот за стари лица во Берово со вкупен буџет од 8,5 милиони денари или партерно ќе се уредуваат пехчевските водопади со буџет од 5,4 милиони денари, или пак ќе се реконструира ски лифтот на Пониква во општина Кочани, ќе ја донесат швајцарците и Министерството за локална самоуправа. Ранг листата им дава предност на беровскиот и пехчевскиот проект, но силни адути има и кочанскиот. Инаку претходно градоначалниците од источнопланскиот регион им дадоа зелено светло на трите проекти, кои во меѓувреме добија најмногу бодови на регионалните форумски сесии. Според Драгица Здравева, директор на Центарот за развој на источнопланскиот регион, станува збор за средства од 95.000 швајцарски франци, кои што Брегалничкиот регион може да ги искористи за реализација на проекти финансирани од Швајцарската агенција за обнова и развој. Претходно, вработените во Центарот за развој на источниот плански регион треба да ги подготват апликациите и целосната документација, пошто проектната единица во Министерството за локална самоуправа и Швајцарската агенција за обнова и развој ќе ја донесат конечната одлука.